претпоставка дека сум педер. И здраво, мои претплатници, здраво на сите што не се мои претплатници, добродојдовте во денешното видео, каде што денеска снимаме повторно ново видео. Потивко ќе зборам, зашо мајка ми ако слушне дека не учам ќе ме утепа. Се заебавам. Значи, на мојот Инстаграм профил ставив претпоставки да даете за мене, односно вие да пишете претпоставки за мене и после јас да ги одговорам во, мислам да ги кажам во видео и да кажам дали е тоа вистина или не. Така да, сите што не ме пратат на Инстаграм, нека одат одма ме фоловнат, Теомен9, и да очекуваат многу јаки работи, иако у последно време не објавувам нешто многу, многу, пошто сум зафатен и затоа и нема видеа, затоа може да почнеме да видиме што претпоставки. Имаше премногу претпоставки, само ги одбрав некои така најинтересни што беа. Мислам ги погледнав онака и скриншотнав и ова беше уште пред многу, многу време. Ама нема везе. Првата претпоставка, не кажувам кој, пошто сакаше да стане анонимен, и пиша претпоставка дека многу тешко стапуваш во врска. И овде кажа да не го кажеме. Инаку, за стапување во врска, може да се каже, пошто се бројат моите девојки на неколку прсти. Ама нема везе, тоа е тоа за ова. Значи, неќе да ставам претпоставка од типот на, не знам, добар си, фин си, бла, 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 него сакам нешто што ќе биде интересно, креативно. Претпоставка Ангелов Теокс, дека си прднал на час и си окривил друг. Не, никад не сум прднал, валјда. Не ми текна и не сум окривил друг, не сум таков. Одиме следно. Обожаваш сокчиња. Управо си за ова, мислам, сокови обожавам, сокчиња е мала ствар за мене, сокчиња, тоа ги рачунам за гаргарата. До 2 литра сок помалку не поштуем. Претпоставувам дека матурираш. А не, за тие што не знаат, јас сум трета година средно, така да следна година би требало да матурирам доколку Бог да. Претпоставувам дека грицкаш нокти. Не грицкам нокти, грицкав како помал и сега пораснав и сватив дека е многу, некако многу гадно тоа и така да веќе не грицкам, така да не го препорачувам тоа, пошто многу боле земи грицкај нешто сончоглед, ме сеќаш. Ти си многу добро дете, бла, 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 убав, бла, бла, бла. Претпоставка дека сум дигнат. Не, не сум дигнат, мислам, не сум дигнат, се не можам јас да кажам себе дека не сум дигнат. Да, зашто да би бил дигнат, не ми е јасно. Ама нема везе, бе, брат. Претпоставка дека си тренирал од мал паркур. Да. Уште како мал тренирав паркур, тоа беше негде, не знам, на мои 9 години, така нешто, ама престанав, пошто не знаев што правам. Претпоставка дека сум педофил. Не. Претпоставка дека никогаш не би пробал цигари. За ваша информација, еве ќе кажам, имам пробано цигари и не ми се допаѓаат. Многу пати сум имал шанса да пропушам, но не ми се допаѓа мирисот. После имаме најконтроверзната претпоставка што можеше некој да пише и нема да кажам од кога е, претпоставка дека ти е 16 сантиметри. Не знам на што се мисли, може јас сум премногу перверзен. Не знам, не знам, нема ништо да одговорам, но претпоставка дека секогаш учиш и ги имаш сите петки. Морам да ви кажам за ова дека лоша претпоставка. Јас сум ученик што не учи многу, да не кажам ич. Петки, мислам, имам петки, ама не сум одличен ученик и поради големо отсуство оваа година имам и кецови што треба да ги поправам за ако неќам да идам на полагање. Така да, деца, учете, не се зафркајте како мене. Претпоставка дека многу девојки трчаат по тебе. Претпоставка, глуп си. Управо си. Се сложувам со тебе. Претпоставка дека не пушиш цигари, не пиеш алкохол и дека живееш во село, а не во град. За пушење цигари, не пушам цигари. Пиење алкохол, не пијам алкохол како што пијат некои. Пијам само на веселби, односно на некои така свечени моменти каде што може да се развеселиш едно друго. А за тоа дека живеам во село, а не во град, тоа може и до негде да е точно, да, точно е. Можете и да видите по моите видеа каде што снимам и село е рај. Знаеш да играш оро? Не, не знам да играм оро, единствено правото го знам, друго ништо не знам, што стварно е срамота и сакам нешто да ме научи сестра ми, пошто она да иде на игра оро. Ама ако сакате, ставете лајк на ово видео и ќе снимам нешто и такво, ужас сум за играње, али не знам. Претпоставка се дрогираш. Не, камо да се дрогирав. Немаше да се занимавам со паркур и со глупости. Се шалам. Претпоставка дека сум педер. Не, не сум педер. За твоја информација, имам девојка, девојка. Немам баш девојка, ама така нешто. Пушиш цигари, ама не кажуваш. Значи, не пушам цигари. Имаш девојка, поздрав. Поздрав до Мила С. Многу лоша личност. Не можам да зборам за себе, така да прашате некои другари или не знам, бла, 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 ама не некои што ми вадат муабети, што не ме познаваат. Поставка дека сум домаќин човек. Може да се каже. Многу смешен и бубалица. Повеќе би се сложил за бубалица отколку за смешен, но нема веза. И успешен во животот, тоа го заборавив. Ја ако сум успешен во животот, пичку матер. Не мислам дека си убав. Не мисли, знај. Претпоставка дека ти ја остави Марија. Не, батица, ја не оставив Марија, никогаш не сум бил ни со Марија. Сакаш народни песни, тачно. И тоа би било тоа, дечки, за ово видео. Се надам дека ви се допадна, се надам дека уживавте. Стиснете лајк, стиснете субскрајб. Не можев да ги издвојам сите претпоставки, извинете ако не го кажав на некого, некоја претпоставката. Така да се надам дека дознавте нешто повеќе за мене и се гледам во некој наредно видео, до тогаш стиснете субскрајб и чекајте ново видео. Се гледам.